Во Европа ќе влеземе само како македонци, изборуваме на македонски. Вака вице-премиерот за европски прашања Никола Димитров одговори на португалската министерка за Европа Ана Паула Закаријаш, која рече дека македонскиот јазик бил дел од бугарскиот. Додава дека ставот на Закаријаш не го отсликува ставот на Португалија и тоа што е напишано во португалскиот предлог за решавањето на спорот помеѓу Скопје и Софија. Вчера и јас лично и Министерството за надворешни работи, вклучувајќи го и министерот, имавме многу контакти со Лисабон и со представници на Португалија, односно португалското председателство. Укажавме на оваа крајна несоодветност, која што, меѓу другото, е наведена во владината изјава, добивме уверување дека изјавата апсолутно не го отсликува ставот на Лисабон, кој што останува на линија на португалскиот предлог, и беше изразено жалење во оваа смисла. Според него, целата дебата за македонскиот јазик произлегува тоа дека предлогот излезе од Европската комисија, каде се вели дека целата легислатива на Европската унија ќе се преведе на македонски јазик и дека државата треба да има доволно преведувачи во моментот на членството. Овие изјави тој ги даде по презентацијата на Националната програма за усогласување на правото на Европската унија, со која се испрати и политичка порака до Бугарија. Причината зошто се решив да ја промовирам Националната програма на ваков начин во јавноста, преку пресконференција, се да им изразам почит и благодарност на работата на овие 800 државни службеници. И второ, како политичка порака, да укажам дека може една земја членка, Бугарија, да стави вето на почетокот на пристапните преговори, усвојувањето на преговарачката рамка и одржувањето на првата меѓувладена конференција. Меѓутоа, никој не може да ни стави вето на домашната реформска агенда. Европеизацијата мора да продолжи. 800 државни службеници и околу 150 институции се вклучени во изготвувањето на оваа програма. Програмата е адаптирана и со новата методологија за пристапните преговори на Европската унија и препораките во последниот извештај на Европската комисија, групирајќи ги поглавјата во 6 стратешки области. Следниот предизвик е спроведувањето, кое мора да докаже дека демократијата во земјата е стабилна и динамиката на програмата нема да се менува по секој изборен циклус.